Па денеска е денот, бе, луѓе мои, ова го чекав од мал, мајка ми не сакаше да ми даде пари да си истетовирам и конечно дојде денот. Впрочем, сите сакаме да си ги тетовираме идолите. Еве го едниот, еве го другиот, ама денешниот идол, е, тоа е моментот. Ставив слика на мојот Инстаграм профил, бам, еве ја. Најлајкуваниот коментар го тетовирам и се очекував, не знам, нешто друго очекував да ставите и Стефанатор. Фала до братот Зако, малце ми го жгбум. И денеска го тетовирам Стефанатор. А дали стварно ќе го истетовирам Стефанатор, останете да видите. Одиме сега карши Партизанска, леле, карши, на Партизанска, Алтер Его, ново тату студио, мојот брат Бодан отвори, да му честитам. Сега ќе видите за што станува збор. Три, два, еден, покажи. Па ја не знам дали сме во Милано или сме у Скопје. Ја не разбирам, не разумем. Видете, што е ова? Излог за бутик на Гучи, таму, не знам, брендовине, или Алтер Его тату студио. Најболи, бе, покажи ако сакаш кај се наоѓаме. Само да знаете, на Партизанска можете да дојдете 15. Ајде, мене. Честито отварање ново студио. Ај, фала. А, честито. Како е? Задоволен, среќен? Топ, топ, топ. Е, па, дечки, гледајте се. Дечки, гледавте вчера што се дешава за надвор, а? Гледавте ли? Кој помина на Партизанска знае. Така, денес ќе се тетовираме, може да Инаку, дечки, Алтер Его почна да работи од денеска, можете да видите дека се е ново, луксузно направено. Може на камерата. Ова е, ова е. Панчо, дистрак излага во недела, 15:00 на ваше барање. Што сум вака, како бебешко газенце, опала. Јас сум спремен, не знам дали стварно го правам ова, ќе се отрујам, мајко мила. Да, ќе почнеме за секој момент. Јас ќе ви кажам да си останете на каналот на Назаров за да видите дали стварно ќе го истетовирам Стефанатор или е кликбејт. Ќе видиме, останете со нас. Моментот доаѓа, дечки, ќе морам, еве го и копилето што... Извини, зашто тетовираш Стефанатор, објасни. Објасни, објасни. Многу добро ќе ти стои, ама добро, мораше. Многу добро ќе ти стои. Ама дали ќе го тетовирам Стефанатор? Да тетовираш и да гас. Треба да се прашам дали сакам уште нешто да почнеш. Сакаш? Па не знам. Па е, ништо. Ти сакаш? Па доволно е ова што. Да сум нормален. Сите лајк. Па не боли. Па не боли. Сакаш да боли? Не. Многу убаво чувството, дечки, кога си го тетовирате идолот. Многу убаво. Геј! Како да лиценз? Шајм се упродај. Само искуство, едно да учиме. Он сам ми даде мајци, јаланки ми даде, вика, земи ги, ма, вика, ти вежбаш, ќе ме, знаеш, ќе ставаш, вика, на студија, на друго. И, дечки, моментално сме на пауза. Искрено да ви кажам, очекував многу поише ме боли, ама кога е со љубов не може да те боли. Не ви откриваме сѐ уште дали го тетовирав Стефанатор. заради тоа што треба да ги изгледате видеото до крај. Кога веќе се разборев, во недела во 15 часот излага дис трек за Самчо. Значи, ставивте 4000 лајкови, има таму, сега вака ви зборам, се терам, пошто се терам тој видео, 4000 лајкови има, Самчо у 15 часот во недела дис трек. Епа, ако ова не е доволно, како да те наречам, Стефонатор, Стеф, брато мој, да се смириме, не знам што поише, еве, јас у мое извинење те ставам на нога, еве, да видиш дека сум те ставил. Чекај, уште забите не му се разделени. Како не? Ај, раздели му ги малце, повлечи. Ќе се разделат. Се разделат? Ќе се разделат, сега треба да завршиме, уште малку има. Треба да се смириме сега, треба да ми даеш втора шанса у животот, еве сум те ставил на нога. Значи, ова го правам позитивно да е и плюс јас кога ставам предизвик на мојот Инстаграм профил, секогаш го реализирам. Абе, чекај малце, а и носов некако голем му е, брат. Снимај го, снимај го. Шо е? Носов некако, бе, голем му е, вака. Не, бе, брат, исте. А, исте? Таков е, бе, брат. Убав дечка, ше. Ама убава, убава ти салаш. Ама и фризурата ми се свиѓа многу. Не. Види, види, моја. Добре. И да, моја фаца да. Ајде да завршиме. Геј! Кажам ова. На следната, последното. Може? Геј! Дечки, реално, ветено остварено, како што си кажав, така си направив, втор предизвик за мене у 2 месеци, прво брадава, сега си го тетовирав брата Стефонатор, еве го повторно да го видиме. Голем поздрав и до човекот што ме тетовира, Игор Стевац. Сите да си дојдете во Алтер Его да си букирате, значи ако сакате Стефонатор и вие да го имате на вашата кожа, ќе си дојдете, а бога ми и другите, тоа важи секогаш. 5000 лајкови на ова видео, го тетовирам Стефонатор на цицка. Се шалам, не се дешава тоа. Се надам дека уживавте и во ова видео, дечки, во недела во 15 часот иде дис трек на Самчо. Се гледаме во недела на премиера. Поздрав! All I wanna do is just flex.